Е, ми го дадоа ливчето да знам што да прочитам. Кочо, ти си Кочо Андоновски од Хелсиншки комитет за човекови права и Јасминка Голубовска од Хелсиншки комитет за човекови права. Во меѓувреме можам да ве израдувам со фактот дека од 123 пратеници тројца дојдоа да го подигнат извештајот. Успех е, Џабир. Добар ден на сите. Јас сум Јасмина Голубовска, представник од Хелсиншкиот комитет за човекови права и нашата подружница денеска и програмскиот директор на нашата подружница ЛГБТИ Центарот за подршка. Денеска сме дојдени да ви кажеме она што веќе го знаете, она што многу пати сме го зборувале и она што многу пати сме го пишувале. Нашите месечни извештаи не се променети, нашата констатација не е промената, слободата на граѓаните во Република Македонија, пристапот до правата, секако се на најниско ниво во досегашната историја на Република Македонија и се во константно опаѓање. Заплашува фактот што и овој последнава година, односно 2013-та, моментално го подготвуваме извештајот за минатата година и немам да ви кажам нешто ново. Односно, работите не се променети, напротив, се влошени. Се уште имаме политички затвореници, дури нивниот број се зголемува. Слободата на медиумите секако е загрозена и оваа година ни е во фокус. Во однос на дискриминацијата, досега немаме забележено група на граѓани која што или пак индивидуи кои што не се соочиле со проблемот на дискриминацијата. Најизразена оваа година е секако кон ромската заедница и граѓаните припадници на ромската етничка заедница. Флагрантното кршење на нивните права и неовозможувањето на слободата на движење и напуштање на државата, одземањето на нивните патни исправи, потоа судството, како што и веќе знаете, се уште се бори со политичките притисоци. Особено сме незадоволни од уставниот суд кој што ја прими нашата представка и за иницијативата за законот за прекин на бременоста и за законот за лустрација. Секако немаме одговор се уште и во тој поглед, така да немам што да ви кажам ништо ново. Едноставно да ги читам извештаите на Хелсиншкиот комитет кој што месечно ги издаваме. Навистина немам ништо ново да ви кажам. Нема подобрување, немам што да пофалам. Многу ми е жал што како и секогаш и на секој настан сме во овој број, се познаваме добро меѓу себе, со некои дури се запознаваме преку собириве, иако претходно не сме се познавале. Исто така, оно што јас лично можам да го кажам од мојот делокруг на работа, тоа се граѓанските и политичките права. Јас ги мониторирам протестите во Република Македонија кои што се случуваат и можам да ви кажам дека во тој дел, освен полициската бруталност која што е изразена, и сметјавањето на јавните собери се повеќе се користи тактиката на пријавување на граѓаните од страна на полицијата, иако во суштина реалноста покажува дека тие им ги прекршиле правата. Како и за, еве, пред две недели на протестот на стечајците, како што гледавте и видовте, на скоро на сите медиуми, освен оние кои што секако не известуваат, а тоа се главните 4 национални телевизии со исклучок на една телевизија која што е денеска тука. Вие добро знаете и видовте од снимките што се случуваше тамо. Можам да ви кажам дека двајцата оние кои што беа притворени во тоа полициско комбе добија прекршачни пријави и за кои што денеска ние се бориме за нив и постапуваме по нивните случаи. Нема слобода на изразување, нема пристап до права, нема пристап до правда. Едноставно, не знам како да ви кажам, но немам одговор што треба да се прави следно. Ни престојат уште едни избори, комитетот ќе остане отворен и за овие избори ќе ги проследи, ќе има отворена канцеларија како и лани. Па да видиме оваа година со што ќе се соочиме. Лани беше брутална, брутални избори, тешки избори. Оваа година имаме и председателски и парламентарни заедно. Не сме доволно силни како граѓански сектор и како граѓани да се спротиставиме очигледно. Потребно е здружување, како што кажа Петрит, потребна е вашата подршка, бидејќи и нашите сили се при крај. Се надевам дека ќе посакаме за сите
за сите граѓани во Република Македонија подобро утре, а пред се лесен пристап до правата и правдата пред се, затоа што ништо не е поважно во државата, освен луѓето, и ништо не е поважно од нивниот добробит и благосостојба, ниту една политичка партија, ниту еден водач, ниту еден пратеник, никој не е побитен од граѓаните. Ви благодарам. Здраво на сите. Хелсиншкиот комитет за човекови права во одредени моменти кога има индиции дека одредена група трпи посебна дискриминација и посебно насилство, се фокусира на тие групи и креира посебни програми, така е произлезен и ЛГБТИ центарот за поддршка. Од 2007 кога започна организирана кампања од представници на институциите на државата, хомофобична кампања, започна и таа LGBT програма во рамките на Хелсиншкиот комитет. За жал, тогаш не можевме ни да предпоставиме дека до 2013 година ќе не само што ќе се не можеме се бориме за подобрување на состојбата, туку дека ќе стигнеме толку назад да сега зборуваме за право на живот. За жал, во 2013 година, уште од 2012 и во 2013 година, LGBT центарот, заедницата, други организации, LGBT активисти трпеа свирепо насилство. При еден од нападите во јуни минатата година, внатре во центарот имаше 40 луѓа кои не беа заштитени, иако беше направена безбедносна проценка, беше известено МВР и беше побарена заштита. Доколку нешто се случеше, тоа ќе беше масакар. Јас не знам кој ќе ја преземеше таа одговорност. Правата не само што не се подобруваат, наназад хронологиите кои ние ги правиме сега, после сите овие години, не само ние и другите организации кои работат, верувам дека Ирена ќе каже може би нешто повеќе и од коалицијата, покажуваат патерн на однесување, покажуваат не само организирана хомофобична кампања, туку можат да се видат фазите, надградувањата и на каде оди. Тоа е толку организирано што веднаш кога ќе ги споите сите тие случувања, веднаш се гледа една организација која стои зад сето тоа. Не е тоа случајно, не е тоа израз на негодување на граѓани, спонтано протестирање или напаѓање, туку тоа е една организирана кампања која директно ја водат представници на институции на државата. Тоа е незамисливо во една современа демократија во 21-виот век. За било која група, за било која група обштествена да ја се работи. За жал, ние тоа го доживеавме. Она што цело ова зло произлезе како добро е самата заедница што се здружи, организации што се здружија, коалицијата и Суверзивен фронт, заедно со нас направивме и мрежа за борба против хомофобија, што е знак дека конечно во заедницата сфати дека нема кој друг за нас да се бори. И тоа е доброто во цело ова зло. И тоа е нашата порака. Ние сме тука и нема да исчезнеме. Благодарам. Како што вели нашиот пријател Петрит во спотот, мојот проблем и Пеце исто е Супер Хикс. Мојот проблем е и твој проблем. Тоа значи дека не сте сами.